Dragi moji, dobro večer i dobre dojdovte. Početak vovet. Povećek je bideme ambientalni, zato što ne bi sakal, iako porano pred 20 godini trčav sekoj novitet da go pređvakame što je možno pointeresno. Pajak ili komarec? Slijete na pikrv. Nisi prv, nisi posljedan. Sakaš? Nije vrijeme za raznožujenje, neće da pije. Letaše nešto. Dobro ke bide ako godinava preživejeme od komarci. Kako što biše toplovo vrijeme, a slabo letaat avioni, nema rano za prašuvanje, ke bide opšti cirkus. No, da se nadevame da kad službite koliko toliko ke pomogna, tako ne, ke pali me gumi okolo kući, nema što, podobro da se zagaduvam, nego li da me kasat komarci na večer bez pijenja, da me ostavat. A pa ja se bunam za spijenje, onaka cijela noć tršam po tavanici. Znam da kad večerva bi bilo interesno da zborime za inauguracijata na našata predsjedatelka, jak ja vikam Goga od Nagaleno, za da ne gubime vreme i rečenici, da se razbirame za se nadavam deka nema da zameri. Ako zameri se, a to je to, prekaro ti je takov, a inaku seta dožna počit kon institucijata predsjedata. Go počitovav i prethodniot predsjedatel, go počitovav i Branko, ama ličnostite, da li gi počitom, to je veće druga rabota. Rabotata je deka институцијата мора да се почитува. Го почитував и премиерот. Каков таков? Тој ми беше премиер предходниот. Ке го почитувам и идниот. И после него што кида. Неки, ние како граѓани, тоа ни е прва и основна работа, да си ја почитуваме институциите на нашата држава. Не секогаш ке имаме добри или лоши. Упорно подолго време се трудам да стримувам емисијава на YouTube или на Facebook, како и да е. За жал, еве, години помина, крајно неуспешно. Мислам, срам просто ме фаќа. Не можам да ги решам проблемите. Колегите мој се обидуваат да ми помогнат, ама едноставно, знаеш, да го видиш проблемот, па ќе го решиш. Го гледаш проблемот, ја гледаш последицата, просто не знаеш што е проблемот. И тоа се повторува и повторува и повторува и колегата ме прашува, ке стримаме ли? Викам, не стримај. Зошто? За да не се нервирам. Затоа што или ке биде пак звукот, или ке има пречка на линијата, или ке шушти, или нешто. Викам, зошто да се нервирам и стресувам. Така да и нив да ги пошведам и така натаму. Не знам што да ја измислам, да ја направам емисијава да стримам. Купив и некоја опрема, за жал и таа е дефектна. Ја пробав на Windows 11, на Windows 10, со нов, со стар софтвер, со OBS, со ова, со она, со све. Ништо, тоа е. Да бидам среќен и благодарен. Вознемирен сум малце, не сум спиен сигурно околу 14. Не, колку не спив, вака. Вчера станав негде као околу пладне, бидејќи у 6 легнав во неделата. Цел ден буден, таман да дребнам по пладнето, ми се појави проблемот, снимав некој работи, све беше во ред со часови, идеална, перфектно, викам, не ми се верує, фала ти Господи, ова е супер. И нормално, некој гремлин, нормално сега сите... Не, моја си е вината, не, нешто си направил, си помислил, па тие психопатолошки вибрации пореметиле таму софтверско ово, она. Булшит. Значи, булшит. Тоа е обично, знаеш, кој ќе ти дојде мајстор дома и ќе ти реже, а, тебе, кој ти го правеш ова? Ајде, искачај си, сам ќе го чистам бојлерот. Стварно еднаш така му направив, а, о, како ова бе? Дојде за бојлер чистење, го викнав, како ова бе? Зашо, кој ти го правеш ова? Викам, ќе го чистиш ли бојлер? Да, ама ова... Знаеш шо, брат, еве ти 300 денари за бензино што дојде, искачај. Ама как, искачај? А не, искачај.
и го избркав. Сам го чистев бојлерот. Крв проплюкав 3 дена, ама што да ти кажам? Боле тоа неголи цел живот да ме дрочи и да ми објаснува у што била мојата вина. Ништо никој не може да знае што е мојата вина освен ја самиот. Ја сам кој ќе си се зајебам, никој не може да ме зајебе. Да се вратиме на ова, бидејќи ова беше ролер костер од теми на идење. Ова е класична шизофренија. Ова е мојата патологија, кога идам се преточувам од една у друга тема, потполно неповрзани една со друга, а ги поврзувам као демек е некоја логика, демек нешто држи професионално. Не бере, јас сум патологија која успела на телевизија пред камери да застане, и се лошо што ќе кажат за мене, точно е. Се добро што ќе кажат за мене, погрешно е. А ако има нешто добро, одозгоре, све друго е од мене. Така што, стварно, мизерно е кога било кој чергар, овчар, успева да направи стрим без никаков проблем, ја не успеам овдека во телевизија со техника, со луѓе од техника, све, еден стрим саглав. 2-3 ке идат, третиот крчи. 2-3 ке идат, нешто му овакво. И едноставно кревам раце, затоа што ме нервира, ме вознемирува, а најверојатно дека мојата нервоза ја пренесувам и на колегите кои стварно нити се платени, нити се должни да ме трпат. И ја длабоко им се извинувам што уопште помислувам на стримање. Ке размислувам, за жал, еве, требаше да идам на една втора операција, собрав пари, ама, еве, се премислувам да наместо тоа ги вложам во нова техника покрај ова што ми се расипа, за да го истерам тоа до крај, жими се, ке си го расипам здравијето, ама ова да го истерам, бидејќи сакам да видам how deep the rabbit hole goes. Стварно не знам, мислам, немам више логични решенија. Затоа и вечерва е логично, нели, поред актуелноста, да ги отворам телефоните и да ви честитам за новата председателка, да ви честитам за храброста, за големите кохонјес кои ги покажа, кога на инаугурацијата се подпиша на Северна Македонија, но рече ета Република Македонија. И ова настана обшта хистерија. Па почнаа да пиштат, да квечат. Лајнен, грчкава амбасадорка. Нивна работа. Викам, а зошто па Грци е олку возбудено? Бидејќи никаде во преспанскиот договор не стои дека ја разговорно не смеам да употребувам Македонија. Како тоа ја со години употребувам Македонија? Дајте стегнете ми кривична, бе, луѓе. Еве. Јас сум Јанко од Македонија, од Република Македонија. Јас сум македонец од Македонија, македонец сум. Слушај, а друго и ќе ви кажам и уште една работа. Бидејќи ова ќе биде моја кратка тирада и после ќе идам со амбиентална музика да лечам нерви, затоа што треба да се соочам со мојата технолошка реалност дека нов продукт е цркнат од ништо, од карма. Не, ќе те убедува дека ти си ема од карма. Значи, да се вратам, зошто е оваа хистерија? Дали вчера го видовте, не, ова утре вечер ќе ви го пуштам, дали вчера го видовте настапот на Еди Рама во Атина? Еди Рама е и во Атина, но не се сретнува со грчки државници. Не ги погледна, не ги ферма. Века, јас дојдов да се видам со албанската диаспора. Албанска диаспора, луѓе, ја не сум видел по полна сала со повеќе црвени знамиња, со црни орли. И сам ежење. И едноставно гледаш и викаш, добро, окей, овие кај нас со војна, нели Охридски, ама овдека ќе има некаков рамковен, кај да е и во Грција ќе направат албанците, бидејќи кој ќе запнат, пазете, албанците Косово им го земаа на србите.
Ама знаете од кога траеше таа борба? Уште од 60-тите години. Вие можете да ги мразите или да ги сакате или да се на една или на друга страна, ја ви ја кажувам сега само политичката реалност. Они работат уште од 60-тите, 70-тите, 80-тите, јадат ќотек ко магарења. На страна дали биле платени од овој или од оној, не збориме за тоа. Не збориме чија страна и кој ги манипулира. Они беа упорни и тоа го остварија. Косово го добија. Добија равноправен статус у земја у која не се ни 20%. И окей, во ред, не е проблем. Ја немам никаков проблем со албанците и 30% да се. Ја имам проблем со криминалот од една нивна партија, кој го пречутуваат дел од нив, само затоа што се албанци, ако ги критикува, што било албанофобија. Не, не, thank you and fuck you. За чесен албанец нема македонец кој ќе каже лош збор. Така што добро е нека си бидат албанците овде како што се и нека си го добијат тоа што си замислиле во Грција. Православни браќа или не? Не, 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 брат. Мене православен брат ми е чесен човек. Немој да пипаш ништо, молим те. Молим те само тргни ми се да ја довршам мислата. Што сака нека биде, нека цркне се, само да се ја доврши мислата, фокус ми треба. Да се заврши тоа, бидејќи не знам поинаку. Јас сум дете растено кој што татко ми викаше, абе, кој ќе тераш бизнис, ако подпишеш бариран чек, раката ќе ти ја исечам. Тие што знаат, знаат. Ја не можам бизнис со нечест, не знам да правам. Не знам. Можам да излажам малце, нешто да манипулирам, не, да, и тоа е двај, вака. Не можам, тахикардија ме фаќа, страф ме фаќа, не знам. Луѓе имаат, бркне и мрда да направи криминал, да земе милиарди, милиони или што ти ја знам. Така да, дали е албанец, ром, србин, марсовец, абе не ме интересира, само да е чесен и да добро работи. Како, не знам, е една Америка каде што институција не се гледа дали е некој хиспано или црне туку. Функционираш ли бе ти, брате, или не функционираш? Не функционираш, thank you and fuck you. Ново дете дај. Така што, или ке си ја преземеш одговорност овде, научија, затоа и криминалците толку владаат дека никој не сноси одговорност за криминалот. И сега кога го видов тоа и после цела ова фрка, знам дека многу мина се возбудени и ќе ви го кажам сега поентата, ќе ви ја кажам поентата пред да се fade out, а тоа е следново. Ја, да сум сега од тимот на Гога, ќе и речам, после овој скандал, така, така, окей, ќе побарам од партијата која ме поддржуваше и коалицијата, веднаш штом се состане да распише нови председателски избори. Ако не добие 800.000 гласови после ова и легитимитет како што ниеден председател во Европа нема, ја овде се сечам. Тоа само зашто? Не заради национализам. Никој не го спори тој факинг преспански договор кој и е неважечки. Ама ете, принудени сме, имаме пиштол у чело. Добро, окей, ајде, за толку. Може ли да си кажам Македонија? Можеш. Македонија, о, скандал! Па thank you and fuck you. 10 пати го кажав овој француски збор, кој значи merci beaucoup, au revoir. Ви благодарам многу, до гледање. Така ми кажа дека тоа значи. Но... бидејќи ме чека уште една тешка, долга и непроспана ноќ, дозволете ми да го допијам кафето, да ги средам мислите, затоа што со денови седам и правам планови како да стримам, бидејќи ретко кој гледа телевизија. Сите се на интернет. Само телевизиве глумат нешто дека се гледа. Не бре, све е на интернет. Сите се информираат од интернет. Гледаат на интернет. Ја единствено треба да уклучам мобилен
и така натаму, и така натаму. Штета, ова светловје кадри да не идат на интернет, кога е веќе продукција која е класа по себе, за себе, над себе. Срам ме фаќа. И ја ви се извинувам. Но, шо имате вие од тоа шо се извинувам? Така? Никому ништо. Окей. Ја ќе се свртам сега кон компјутерот и ќе ви пуштам нешто убаво, а утре вечер мислам дека таман ќе се спласнат работите да можеме да дебатираме за заклетвата на нашата председателка и постизборните резултати. Имавме една емисија, беше изворедно интересна и едва и чекам пак да се јавите. Но, знаете, и водителов треба да е ментално спремен. Знаете, многу ми замеруваат, а, Јанко, гледаш у телефон. Луѓе мои, дали сваќате дека немам што да гледам? Вие ме гледате, ја немам што да гледам. Овие моиве балвани што глумат по пола саат тие емисии контактни, знаеш, гледа у камерата, знаеш што е камерата кај мене? 1, 2, 3, 4, 5 метри. Од 5 метри олкав продукт, од 5 метри на олкаво окце, ја не можам да го догледам каде и што ако гледам у тоа. А звучникот ми е горе, ја би требало вака да гледам. Пошто по звукот. А кога гледам у мобилен, бидејќи сум ја не low level, ја сум low budget, комуницирам со мојот реализатор, што има спремно, нема спремно, имаш ли следен гледач, немам ли следен гледач и така натаму. И кога гледам во телефонот, сум добил порака, овој збори, па нешто ќе просурфам, колку да не вртам глава, ама тука сум. Немам што да се правдам никому после 25 години и сите знаат дека и тоа како ве слушам. Но, ете таа психологија, гледај ме кога ти зборувам, што да те гледам, ти мене ме гледаш. Ама, уклучете се да видиш како ќе стојам вака, кој ќе се јави некој на Вибер, ја не погледнувам доле, не погледнувам лево, десно. Кој ќе се уклучите, ја гледам во него, затоа што има лик. Па уклучете се на Вибер. Ме разбирате? Покажете си го ликот. Бидете и вие храбри како Гога. Не морате. Секој со своје право не замера. Но она што сега ќе ви го пуштам да извози, се надевам не пренесов нервоза, е 50-минутно патување и релаксација со пейсажите и визуелната естетика на Бистра вода. Вториот режисер на оваа навистина високо квалитетна изворедна македонска серија на Јани Бојаджи, вториот режисер ми го прати ова видео кое кадри направето 50 минутно со убава музика, со кадри и сцени од серијата, нема диалог, пейсажи, актерски движења, динамика, режија и на вистина ретко убаво, бидејќи за ретко која серија. Еве, охрабрувам некој од големите фанови на The Walking Dead, истото може да го направат едно 50 минути, Walking Dead во една смирувачки амбиент, by the way, за серијата, да не зинам, крај ке нема. Така што, ја ќе се обидам да се вратам, имам и болки, добро, не е страшно, нити е битно, туку едноставно тоа е уживо. Не ги снимам емисиите, па да речам, ај пауза, кат, овлеле, овлеле, пап, аналгинот, за две минути продолжуваме, ништо, професионално, нема професионално кај мене. Нула професионално, никош не сум бил професионален. Ја го правам ова, се додека ми е интересно и забавно. И си го правам онака, јадење, бурек. Сватете една, шо ова се вика јади бурек, не се вика ноќни разговори, аспекти на социјално-политичкиот живот во Македонија со размислувања на популусот за одредени теми
кои се социолошки и патолошки значени за општеството. Не ме знаете каква будала бев на радио. Овој ме знае. И уште сум. И сум. Не сум, штета. Проработи тоа. Да? Не ми кажуј дека убава вест имаш за мене. У моментов имам ментална ејакулација на блескави задоволства. Океј, одиме со 50 минутно патување, не 50 минути, да видам како ќе бидам, многу сум исцрпен, се трудам да ве забавам и да си ги обврските, колку можам, колку не можам, тоа е тоа. 50 минутно патување и релаксација со пейсажите и визуелната естетика на Бистра вода. Thank you.
Novogradska je е авторот на музиката. Он е човек мултиинструменталист. Може би од овие генерацијава пост Горан Трајковски е, а и соработува блиску со него, е единствениот кој има малку длабок сенс за малку попродуховени и подалечни хармонии како нивна рефлексија во денешниот современ израз. Не знам зошто не успеав никако, до мене не е до него, да го донесам, ние стварно заслужува да му се одаде почит. И навистина сум пријатно изненаден, ова не е нешто ново, навистина убав амбиент и колку што серијата ќе остави трага, толку и мислам дека и овој амбиентален музички, сценски видео микс, дај го кадаров од Кокино. Да, за момент тоа беше, а ова е сцена од одјавната шпица како изгледа. Да, прекрасно, благодарам режија. На почетокот на емисијата кажав дека главна тема денеска би требало да биде нашиот нов председател или председателка. Ја председател секогаш го употребувам бидејќи сметам дека е среден род и дека во него се содржи и машки и женски род. Но добро, феминизмот денеска инсистира со наставка да биде која ќе ја детерминира не како доктор, докторка, председател, председателка, председателка и така натаму. Како и да е, незината заклетва која го ја потресе Европа и регионов, која ако се анализира, нема ништо незаконско во неа. Без оглед што ние криминални елементи сега вриштат и пиштат, бидејќи, нели, колку се они погласни, ние толку помалку размислуваме зошто не треба да идат во затвор или да бидат процесирани судски. Така што немам, ви кажав малце, нели, измјаукав, ред солзи, ред мрсули, како ми е, шо ми е. Ми треба висока концентрација да ги отворам телефоните, која во моментов навистина ја немам и длабоко се извинувам, но ви ветувам дека наредниве денови исклучиво вас ќе ве барам, ќе се трудам да идеме на стрим. Се договарав и со режија дека ако не успеам да најдам варијантата нова, која се обидувам да биде потрајна и постабилна, ќе идеме повторно на оној начин кој е малку ризичен, без оглед на исходот, ќе одиме на YouTube директно од лаптопот, окей? Со capture карта. Да, па како сака, нека биде. Ако има потреба од некој технолошки, технички податоци, кабли, capture карта или било што, те молам, информирај ме, ќе се потрудам што можам да направам. Така што сакам да ги вклучам сите, а имам и интересни работи кои треба да ги пуштам поутре во Воведот, можам да ги пуштам и слики и се. Ова е на некој начин, пардон моа, понеделнички да не биде Boomtown Rats, Tell Me Why I Don't Like Mondays, да не бидам Боб Гелдов, ама очигледно сум. Така што ќе се обидам со, ако ништо друго, барем визуелното ваше уживање и доживување да биде комплетно. Комплетно. Само да ви кажам, реже, одлучив да ја вратам старата шпица. Не. Истава оваа што ја направи Макс, само со, бидејќи првата верзија беше многу хардкор.
музиката беше ставена во втор план, прекрасна музика од Андријана, но знаете како ја загрижен види да не се вознемири гледачите и така натаму и така натаму, но бидејќи нашите гледачи гледаат Pink, гледаат Фарма, не нашиве, обште македонската јавност, гледаат подкасти кај што се зборува кој кому му го, од каде му го и како му го. Ја викам, стварно не гледам потреба да газам по јајца за нечија креативна творба, која е, да, може би малце и поагресивна него што треба, но е, кој ете, мене за љубов ми ја... Мене за љубов ми ја даде како таква. Сега ќе ја... Да, сега ќе ја пуштам чисто, ама ова е за гласно, за расонување, за оние што не сакаат вечер да спијат. Молам. А, не. Чувај тоа за после. Врати ме мене. Не, не, не. Сега ќе ти покажам. Ова е. Момент. Звукот ми е исклучен. Тоа е истава шпица, само звучните ефекти оригинално кога ми ја направија, кога ја направи, беа многу агресивни. И ја потресен, немој, некоја кутра душа да не се потресе. А ја се тресам за таа кутра душа, а таа кутра душа гледа Pink и вика, о, види ги под тебе на шо прават. Епа, дечки, сори, ова е висока култура и естетика и уметност наспроти сета онаа вулгарност што ви се. Затоа ќе го испочитувам уметникот кој и му се извинувам јавно што го натерав да прави тешки компромиси и да смирува, да пушта топла вода за да биде тоа полесно џвакливо. Или сосема моја некоја изветоперено шизофрена перцепција на лошо перцепирање на реалноста. 46 секунди, мјау-мјау. Од утре ќе имаш. Не, еве, уште сега ти ја праќам по Вибер. Вибер или Вайбер? Еве ја, пратена, далнодирај и стави ја од утре. Знаеш што? Каква мочка ни го направија животот, ова е уште, како да ти кажам, јако кафе. Доста со тие лигавења и глуматања. Мислам, модерното време е 300 на сат. А во шпицата, шпицата, ако анализирате кадар по кадар, е точно она што сум ја. Со сите мои лудила, патологии, психопатологии, доблести, мани, лоши страни, полоши страни, најлоши страни и како сето тоа го одглумувам дека не е така. Греота сте вие што ми имате добро мислење за мене. Е, немате појма колку сте у заблуда. Добро, како и да е, шпицава од утре ќе иде, па е истата шпица, само во една различна варијанта. Што се однесува до... добив еден исто така интересен... монумент. Окей.
Добре. Е, сега, за крај, пратено, вака, за крај, имам од шпицата, од време на време ја пуштаме, кое како поминува време, се ми е... Знаете, многу тешко некои работи ги препознавам, затоа што не сум уметник. Се трудам да го разберам јазикот на уметноста за некои работи кои се големи, како, не знам, Вилнев кога снима, Дюн и слично. Знам да ги Blade Runner и да ме кликне страшно. Но за работи кога се однесува некаква, ај да речам, продукција како за мене, знам да зашлајфувам и мојава црпка да не излезе од лупото. Ова е авторско дело, оригинално авторско дело, на менето, исклучиво, само и за мојата емисија. Инаку, она што ќе ви го пуштам, да, ти го имаш тоа, целата шпица, 15-20 минути, амбиентално поја... тоа е неверојатно, но некој направил уметничка импресија со научно-фантастични елементи која треба да биде абстрактна визија за она што јас сум го правил у животот како кариера. Така ме е согледал некој. И колку времето одминува, колку ја имав повеќе, музиката, дел од музиката е на Горан Трајковски, дел од музиката е на Андријана Јаневска и видеото е во режија на Максим Илковски, а она што за позадина, да ме подсетиш USB стик, имаме позадина за мојот телевизор, исто авторска, која е исто едно амбиентално патување, ама комбинација помеѓу очите, нели, чии се тие очи, кои одамна не ги користам, некако ги проѓакав, а сега ова можеме да го користиме. Да, ова е дел од спотот тој кој е, но овдека во 11-минутна верзија да биде како позадина на телевизорот, малце поматна, да не биде бистра, да не биде двакви генеративни видеа на YouTube, тука е едно оригинално. Бидејќи ни музиката од шпицата е оригинална творба, таа е сепак, оригиналната шпица е... од една ТВ серија која како дете ме мрдна. Се викаше UFO од 69-та година. И е многу едноставна форма. Но луѓето што ја работеа, како браќата Тавитјан, Горан Трајковски, Адријана Јаневска, дадоа нови аспекти од времето на сето тоа. А овој даб што го слушате е инспириран од одјавната шпица на таа серија. Значи, музиката од одјавната шпица, транскрибирана, во ремиксувана и реинтерпретирана, што е исто така оригинално дело. Нели? Денис Вилнев го направи Blade Runner 2049-та врз Blade Runner оригиналниот од 80-та година, па сепак е го надмина својот предецесор и е по и е уметничко дело stand alone, иако е се темели на нешто друго. Не претендирам на толку високи уметнички аспекти. Ја мојава емисија и јас себе се обидувам да се држам не долу, туку во калта, во дното,
da bidam dno. I zato što od tamo ako viknam, mislim da možem nešto da bidam porealen ili ne znam koji, da mi se mojte porivi da go pravam ovo što go pravam, odo što da se vozvišam, prosvetlam, produhovam i od tamo da se obraćam. Bidike, ako se vozvišam, produhovam i prosvetlam, ja treba prvo da zaćutam. I zbor do kraja na život da ne progovoram. Zato vodnoto, logorea, to je moje to plivanje, a na takav način se obidujem da napravam nešto so sebe i so ova emisija. Deneska totalno promišljuvanje, utre tema na politika. Zadutre pak politika, prekutre, na kutre, na mače, na jare, na tele, ke napravime za zdravje, ke napravime za muzika, ke napravime za umetnost, ke napravime I don't know what. I to je ono što mi dava potik da prodolžu. Ok, ja samo vi ga objasnujem javno ono što, evo go zaglaj. To je ti je YouTube, to je ti je internet. Abe, zemi be dibek stik, na stik od staj go video to. Štikni go tuka, klik jedno i ke vrti non stop. Pube tikva zelena. Ok, blagodaram za vaše to vnimanje. Ja ve molam utre da mi zatnete usta, ama stvarno ve molam. Ne se foliram. Ja nemam ni marketing, nešto da vašata podrška, gledanost ili javuvanje mene mi donese nekakav benefit. Ništa. Pa baš zaradi toa, ne zaradi mene, tuku zaradi vas, bideki neli site vikata, a nisi gledan ovo ona, da prdna mu emisija, na 300 strane će se zbori. Neli? Znači, ja imam ta karma ili ja imam ta aura da site po većeminata vikata, ne ja gledam ja ta svinja debela, a site zna čo sam prel, kako sam prel. Čudan paradoks je to. No, zašto je dobro da se javite? Zato što za razliku od drugite televiziji, ovde nema partijska linija. Ja vi kažem, da li je to Alfa, Kanal 5, Sitel, Telma, TV24, nema tamo slobodni javuvanja. Par takvi, oni je redovni javuvači, se probiva dvamo ili tamo. Ne li, gi puštavati koga ima dupka da se. No, sekogaš koga ima žeška politička tema, ima posebni telefoni koji se vključuvaat od vreme na vreme. Ja za njih znajev, ali nemav kontrola. To je to, odposle gi doznaš ti je raboti. Znaš što, ja sam bil naivna budala, zato i ne napravi pari. Ja sam bil naivna budala, zato i mi je zloupotrebuvale politički. Ja sam bil naivna budala, ama nemam za što da se izvinam. Zato što niti namerno sam go pravil, jednostavno, ja koristila moja ta popularnost, ja ne sam ja naplatjal, no moja ta naivnost, koliko što samo gi pručuvam drugite, pa si najdov svega nekakav odgovor za sebe. Naivni luge, prevareni luge, se dobri luge. Ne može ja ne sam sretnal naivna ličnost da bide loša ličnost. I to me teši, ej, debeli, i ti ne si loš. Čim si najeven, vaka te vlečat, zato što tokmu ti je što te zlopotrebuvat, na kraj svaćaš kakvi se jedno bile licemeri ili bile na vistina so nekakov kriminogen um koji ili emotivni paraziti kaj što gi ima u sekoja firma, kaj što gi ima sekte, so to što mnogo lesto ke gi prepoznajete. Ja mnogo zboram voj misije i to neka ne vi bide. Tije što mnogo objasnuvat i zborat što trebalo, kako trebalo, ovo, ono, to se najgolemite nerabotnici. Tije što čutat, mudrost i molčenje to je nekako kompatibilno. Pak zabegav, pa da, malce je te, i da pomine vreme.
Малце да си ги повторам по 10 пати работите, времето замрзна, огинот не гори, топло е, ке врне денојеве, whatever што сака нека биде, не колнете на време, колнење на време, исто кој на Бога да колнеш. И ве молам, јавувајте се за да слушнат политичарите, иако се глуми, ама не ти е гледано, не ти е слушано. Не е важно дали едно гледање има 600.000 гледања или има 1.000 гледања. Таму кај што треба, тоа ќе стигне. Кога ќе се обратиш ти на нешто, стигнува до тоа многу побитно, од што да стигне до сите, а каде што 99% појма немаат, не разбираат. Тоа сакам да ви кажам. Така што јавувањето и говорењето јавно у емисија каде што нема партиски телефонски линии од штабови е многу покорисно, па дури и они го следат затоа што нели така добиваат некакви пореални дати за тоа што народот мисли и дали една политика е добра или лоша, или па некои аспекти кои ни самите аналитичари не можат да ги согледаат. А може би и па вас да ви помогне. Дали ке земаш бугарски пасош, ке пакуваш парталите, ке идеш за Немачка, или ке идеш за Америка, или остануваш тука, или што ке праиш. Мене вашите јавувања за многу работи ме имаат изменето на подобро, па дури и кога биле најзлобни. Нема јавување, а да не се излече поука. Она кога викаат, джабе се јавуваме, ништо не се менува, не е точно. Не се менува во моментот, но се менува. Ја 25 години сум сведок и тоа како се менува. А последниве избори, ако не ви дадоа кураж, не знам што треба да ви даде кураж. Моќта е во вас. А сега, амбиенталното патување за Бонсоа. We'll be right back.
Oh.